Во следната емисија од домашна ТВ ординација ќе гледате. Решете го болниот менструален циклус со само една вежба. За подобра меморија и концентрација, вдишувајте мирис на розмарин. Што се случува во организмот кога нема да појадувате? Заштитете се од многу болести со само две киви на ден. Елементот бор, мокен борец против остеопорозата. Имате тикови на окото, овој народен рецепт ќе ви помогне. Спасете ги вашите бели дробови за 3 дена. Домашна ТВ ординација, четврток, 11 часот и 15 минути.